едногласно се спротиставија на влезот на Македонија, односно на пристапните преговори, да не сега јас импровизирам. Значи, тоа беа државите, мислам, Данска, Холандија и Австрија, ако грешам. Франција! Франција, да, Франција, да. Се извинувам, да. Так. Синоќа, пак, господинот нелегитимен ЗЗ директно се јави пак во таа тема. Пак во таа предавник. Пак се јави директно вчера од Брисел, пак во таа Телма, и кажа дека готово пристапни договори. Не можам се изнасмеам. Започнале готово во средината на јули, ќе почнеле оваа година. Ама тоа не се пристапни, тоа се некои анкетни комисии кои што ќе дојдат да следат. Ете, од Жал Хан, таму низ Коленичел нешто, клечеле на колена, се молеле да дојдат тие анкетни комисии. И добро, ајде, не со така непристојности. И што да ви кажам, влезени сме во една таква неблагодарна состојба, што, еве, неколку пати спомнувам дека сме усрамени по светот, но ние народот си имаме својата гордост, не сме усрамени. Усрамени се тие кои што ги прават овие недолични работи. ЕУ, Европската Унија, моментално сега ние не сме стручњаци за тоа, само вака кратко ќе нафрлам, ево, тешка криза. И гледаме дека сме информирани дека со саат и со денови преговараат и не можат да дојдат до никакви заклучоци. Тоа се пред се големи држави со стари народи, со стари традиции, со први нации кои што се оформиле, кои што меѓусебно со години, со децени, со векови војувале, да не речам, еве, војува и во двете големи светски војни, и имаат своји големи традиции. Со самото влегување во ЕУ, идејата е да се глобализираат и тие национални традиции да влезат во втор план. Но со мигрантската криза, работите сосема се превртеа, дојдоа во друг контекст, затоа што мигрантската криза е на некој начин им ги отвори очите на постоечките и стварањето на нови национални партии, и сведоци сме дека во овие држави веќе победуваат на парламентарни избори, победуваат баш такви национални партии, како што се случи сега во Италија, во Австрија, знаеме исто така Орбан во Унгарија, и така на